Завршен концерт на музичката академија. Студентите и професорите ќе свират джез. Имаме два оркестра. Единиот ансамбл го води Сашо Поповски со неколку композиции и мојот ансамбл со помош на Кире Кузманов. Ке свираме композиции по избор наш, некои лични мои композиции ке отсвираме. Завршниот джез концерт е практично завршување на концертната турнеја НИСА джез оделота за оваа учебна година. Ко на дополнување на една програма која што ја работевме заедно со музичката академија, тоа е во рамките на музичката академија, имавме 4 концерти низ градовите во Македонија, Скопје, Битола, Тетово и Струга. И Штип го оставивме за крај. Инаку, станува збор за концерти кои се веќе традиционални. Со создавање на универзитетот се создади музичката академија. Ова веќе 8 година поред како го организираме годишниот концерт на музичката академија. Концертот ќе се одржи утре во мултимедијалниот центар во Штип со почеток во 20 часот.